Остануваме на темата 1 април и тоа овде на наш терен. Како што гледате со мене овдека во студиото се ученици од Основното училиште Колеканински, нивната наставничка, со кои ќе поразговараме за подготовките на маските. Добар ден, дечиња. Добар ден. Дали некого излажавте ова утро? Да. Кого го излажавте? Ке ми кажеш ти кого го излажа? Јас го излажав мојот брат. Така, ти поверува? Успешна лага? Да. Пред се сега ќе ми кажеш како се викаш, твоето име и презиме? Јас сум Андреја Сикиовска. А во што си маскирана? Јас сум маскирана во цвеќе. Да? И кој ти помогна да изработиш оваа маска, наставничката или мама? Татко ми. А татко ти беше подобриот овој пат. Кажи ми, дали секоја година се маскираш за 1 април? Да. Да? Ајде да го прашаме другарчето до тебе тој да ни каже како се вика? Јас се викам Лука. Твоето презиме? Моето презиме е Лук Лисолајски. Ете так. Кажи ми во што си маскиран ти? Јас сум маскиран во дрво. И тешко беше да се Не. маскираш? Не. Како ја изработи маската? Јас ја изработив маската со мојата мајка. Ми помогна, оти јас не знам убаво да цртам и мајка ми ја нацрта и јас ја изрежам. Ама сепак со помош на мама се е успешно. Браво. Ајде на дадичката до тебе. Здраво. Здраво, јас се викам Ива Иванова и сум маскирана во цвет. А дали ти некого ова утро излажа? Да. Кој и како? Дедо ми. И? И му кажав дека нешто гори и тој ми поверува, а ништо не гореше. И беше навистина забавно уште Да. од изутрина. Кажи ми, кој ти помогна за твојата маска? За мојата маска ми помогна мојата мајка. Тешко ли беше да се направи една Не. маска? Ајде да го видиме другарчето. Здраво, јас сум Давид Макриевски. Кажи ми ти во што си маскиран? Јас сум маскиран во дрво, А зошто баш во дрво, ќе ми кажеш? зашто ние ја представуваме пролетта. Браво. Ајде да ја видиме дадичката до тебе. Здраво, јас сум Емилија Силјанова. Ти си маскирана во Во цвеќе. и твојата маска со која изработи? Со мајка ми. Тешко ли беше? Не. А имаше ли забава при правењето на самата маска? Да. Кажи ми, дали ти некого излажа ова утро? Може би мама, тато, некого? Мајка ми. А како? Дека ми се скина маската. Ај, мама се препаничи цела. Да. Ајде да го слушнеме другарчето до тебе. Здраво, јас сум Леонид Стојановски. А твојата маска е? Дрво. И ти си дрво. Да. Успешно ја направи, тешко беше, со која правеше? Јас ја правев мојата маска со мојот татко и мајка ми. Браво! Ви благодарам, дечки, а сега ќе се префрлам и ќе се насочам кон вашата наставничка. Добре дојдовте и вие, се зафативме со децата, вас не ви посвети внимание. Кажете ми, колку децата во Основното училиште се запознати со овој ден, 1 април, денот на шегата, на лагата? Нашето училиште покрај образовниот процес вложува и многу во воннаставните активности, бидејќи тоа ни е многу битно како училиште, децата да се изрази кај децата креативноста и бидејќи тие сакаат и да се забавуваат и да дознаат за светот околу нив што ги обкружува. Значи, затоа имаме голема поддршка и од самата директорка, а и од наставниците кои предаваат по другите предмети да се изработат и да се каже значението и на овој ден и на маската, за да може да се постигне тоа што е цел на воспитно-образовниот процес. Слушнавме од самите деца дека изработката на самата маска е секогаш со помош на родителите, со наставниците. Колку е важна улогата во самиот образовен процес на самиот родител да биде вклучен? Вака да ви кажам, пред се нашата идеја беше заеднички на часовите по ликовно. Тие знаат дека претходно се подготувавме 2 дена. Идејата беше нивна, што ќе бидат и како ќе изгледат. Во соработка со родителите, бидејќи без родителите нема соработка и нема успех ни во изработката на маските и така натаму за се што е, тука се родителите. И многу е битен факторот ако училиштето има добра соработка со родителите.
1 април често се користи за изразување на креативноста, кој е поуспешен. Имаме страшни маски, имаме смешни маски, меѓутоа вашава маска има една голема порака за која што денешно во општество се залага, тоа е екологијата, рециклирањето. Кажете ми збор два повеќе, колку децата во основното училиште се запознати со самиот термин екологија и зачувување на животната средина? Нашето училиште уште од почетокот е вклучено во екопроектот и учениците знаат и многу акции сме одржале околу екопроектот за заштита на водата, заштита за чиста околина и собирање хартија, шишиња. Сега имавме и последно за отпад, технички отпад и тие цело време заедно со своите родители се вклучени, денеска ова знаат дека покрај тоа треба да се чува природата, за дрвата, дека треба да се засади дрво, бидејќи дрвата, кој ќе ми каже, јас сакам да ги прашате, што значи секој засадено дрво? Што значи, кој ќе каже? Нова иднина. Нова иднина и друго, почист? воздух. Почист воздух. Значи, тие сето тоа го знаат и дека не треба да ги уништуваат ни цвеќињата, ни дрвата. Покрај оваа маска што е групна, да речем, кажете ми само кој оделение сте? Трето оделение. Покрај оваа маска, има ли други групни маски или повеќето се индивидуални во основното колеканински? Има и други групни маски, но имаме индивидуални маски, што се добри и креативни на самите деца, бидејќи кога се повозрасни, овие се уште треба да му дајме идеја за да бидат вака маскирани, а веќе сега кога ја следувам, мислам, јас ако сакате да ги најавам 5-то оделение, нивна е креативноста со помош повторно на родителите да ги видите како изгледаат. Уште едно прашање пред да ги повикаме вториот дел од маскирани ученици, само да ве прашам, некогаш родителите кога немаат време често да се посветат на своите деца при изработката на ваквите маски, кои што може да се изработат од апсолутно се она што го имаме дома, знаат ли да го одврзат малку од джебот под лабоко и да купат некоја навистина скапа маска која што се продава по локалните продавници? И кажете ми дали е тоа чест пример во вашето училиште? Да ви кажам дека чест пример е секогаш и како некој надпревар кој подобра маска ке донески. Затоа идејата се повеќе одиме на овие колективни маски што можат да ги изработиме од оној материјал што го имаме. Сепак, кога ќе видите дека ова е се отпаден материјал што го носат децата, да бидат креативни самите и родителите и со тоа што го имат. Значењето не е да се купи готова маска и да изгледаат децата она што е. Со готова маска може да се помалечка, али сега можеме ние креативноста и да поможеме заедно со родителите она што е битно и да ја сватат начинот на маскирање. Има ли предавање посебно за овој ден, како што еве јас пред да најавам што е 1 април, дека е денот на шегата и како почнало неговото славење, одредени предавања за да се запознаат децата со историјата на овој ден? Така, ние сме по мала возраст дечиња, ние преку наставните единици ги запознаваме децата, бидејќи ево вчера имавме една наставна единица каде што работевме на песна која се вика Лагарија и околу лагата почнуваме, а повозрастните од 6-то оделение натаму имаат предавања за овој ден и значењето на овој ден. Јас ви благодарам. Благодарам. Речија предлагам малку да се одмориме со одреден блок пред да ги донесеме другата група на дечиња под маски.
čujem na čas, vrtite pogrešan broj. Ne se javljam, ja ste bara nevirot moj. Ajde kaži mi bar, vrtite pogrešan broj. Ne se javljam, ja ste bara nevirot moj. Bar da čujem na čas, vrtite pogrešan broj. Broj, broj, pogrešan broj. Broj, broj, pogrešan broj. Broj, broj, pogrešan broj. Broj, pogrešan broj. Малку алкохол и се буди лошата јас. Тогаш нема од мене ниту трага, ни глас. Пак сум била со друг, а не се сеќавам. Не ми простувај, не те заслужувам. Не се јавувам, јас те бара невирот мој. Ајде кажи ми бар, вртите погрешен број. Не се јавувам, јас те бара невирот мој. Бар да чујам на час, вртите погрешен број. Не се јавувам, јас те бара невирот мој. Ајде кажи ми бар, вртите погрешен број. Не се јавувам, јас те бара невирот мој. Бар да чујам на час, вртите погрешен број. Не се јавувам, јас те бара невирот мој. Ајде кажи ми бар, вртите погрешен број. Не се јавувам, јас те бара невирот мој. Бар да чујам на час, вртите погрешен број. Не се јавувам, јас те бара невирот мој. Ајде кажи ми бар, вртите погрешен број. Не се јавувам, јас те бара невирот мој. Бар да чујам на час, вртите погрешен број. Број, број, погрешен број. Број, број, погрешен број. Број, број, погрешен број. Број, погрешен број. Еве не повторно во студио, весело и разиграно. Тука ни се поголемите дечиња од основното училиште Колеканински. Гледате ги има во разни маски, кој нашминкан, кој поддотеран со некоја дополнителна маска. Јас ќе започнам сега да ги прашувам кој што е, како се вика и од каде идејата за маската. Ќе почнеме со Катерина. Катерина. Јас сум Катерина Тасевска, се маскира во ѓавол. Јас сакав да мене ми помогна мојата мајка и сакав да се маскирам во ѓавол затоа што сакав да имам страшна маска. Ајде да слушнеме другарката до тебе. Јас се викам Андреја Николовска и јас сум маскирана во Господин. Сакав да се маскирам во Господин затоа што мислев дека многу е смешно. Ми помогна мојата мајка. А кажи ми, дали некој го излажа ова утро? Да, излажев мојата мајка дека сум го скршила телефонот. Аха, и мама готова беше. Јас сум Димитар Тодорчевски, се маскира во војаđија, бидејќи сакам, кога ќе пораснам, сакам да бидам војаđија. Излажав мојата мајка со тоа што телефонот го наместив на 12 часот и мислеше дека се забави за на работа. Интересно. Јас сум Стефан Поп Стефановски, сакав да се маскирам во ловец. При маскирањето ми помогна мојата мајка и... А ова опрема, да не ја тато позајмена случајно? Да. И не се караше? Не, тој ми ја даде затоа што во одредени периоди оди на лов. Супер. И
со Вајлево ја излажав мојата сестра затоа што тоа што му реков дека е извалкана и да ми поверува се биде вака. И ти ја чепна по носот, а? И ја му реков априли лили. Браво. Ајде, Ајнштајн. Јас сум Дарко Тодоровски и се маскирав во Ајнштајн, бидејќи сакам да бидам познат научник како него. Во изработката на овој костум мајка ми помогна. На училиште јас го излажав мојот другар Димитар дека имаше нешто валкано. Тој поверува, се сврти и му го допрев носот и реков априли лили. А дали често лажеш, кажи ми? Да. Често лажеш и кога не е априли лили? Да. Со брат ми цело време. Оп, мајко. Добро, ајде да слушнеме другарката. Јас се викам Ива Мануиловска и се маскирав како пејачот од рок групата Кис. Ми помогна мојата мајка и татко. Денес, кога дојдовме на училиште, ги излажав моите другарки дека во училиштето дојдела некоја позната личност. Вау. Здраво, јас се викам Долорес Јанковиќ. Се маскирав исто така во пејач од една рок група Кис. Утрово никој не излажав, но после планирам мајка ми да излажам. Со тоа Не кажувај на телевизија, нема да ти успее. А кажи ми, дали, кога сме малечки, обично велат децата не знаат да лажат. Ама вие сте малку поголемки, користите ли лаги во секојдневниот живот? Да. Зашто најчесто лажеш? Па... Може би некоја оценка или? Да, понекогаш. Оф, леле. Ајде, другарот до тебе. Јас сум Илија Димовски, јас се маскирав во гитарист. Утрово јас го излажав мојот другар. Да? Добро. Го излажа, го излажа. Дека му падна нешто од джепот и тој ми поверува и му реков априли лили. Браво. Јас сум Ива Ацевска. Јас сум маскирана во Ива, пази, вештарка. имаш пајаче. Пајаче имаш, тргни го. Не ми успеа. Сакам да ти излажам, повели си, не кажи си. Никого не излажав. Утрово? Да. И зошто така? Можеше некого да го излажеш? Или немаш обичај да лажеш? Добро. Тука ни е и Пипи. Јас сум Анкела Огненова, маскирана сум во Пипи толкиот чорап, затоа што го гледа филмот и Пипи толкиот чорап ми беше интересна. Јас преке ја излажав мојата другарка со тоа што и реков дека шминката е размачкана и таа ми поверува. И веднаш огледалцето. Јас сум Антонија Велјанова и доаѓам и сум петто оделение и јас сум маскирана како чесна сестра и сакав да се маскирам како чесна сестра затоа што имам голема љубов кон верата. И денес излажав мојата другарка Марија како и се скинала фустанчето и таа се погледна во фустанот и ми поверува. Кажи ми, тешко ли беше да се направи оваа маска? Не, сосема беше лесно. Материјалите ги имаше дома или може Да. би купуваше малку? Не, дома ги имав. Во ред, ти благодарам. Јас сум Емилијана Ризовска, маскирана во нинџа Нема женска. шанса. Мислев дека си машко. Јас излажав мојата другарка, му реков дека панталоните му се скинати. А кажи ми, маската како ја направи, купена ти е, како се погрижи за оваа маска? Па ја купив. Да, и тешко ли беше да се направи да ни избор? Има ли многу маски кои што може да се Беше купат? потешка да се каже која да се одбере. Аха, тука беше дилемата. Во ред, дечки, ви благодарам на сите. Останете на местото, уште малку ќе поразговараме ние со вашата наставничка. Овде веќе ги видовме поголемите. Да. Прашав во делот на лагата. Колку како наставник се соочувате со оние, како да ги наречам, незлонамерни лаги кои што децата знаат да ги кажат со цел мислејќи дека на тој начин ќе се заштитат себе си? Децата се уште, мислам, по малата возраст, не знаат да лажат. Сето тоа и лагата да ја направат, ќе ја направат искрено. Ако ги слушнавте меѓу себе пред да почни снимањето, тие, овие повозрастните знаат повеќе, ја излага и наставничката, само не ни кажа како ја излага наставничката и каква лага беше, па сакам да ги слушниме. Како излагавте наставничката? Кој ќе кажи?
Само земи го микрофонот, Злато, демо. Погласно. Ние излажавме наставничката така што му рековме дека му паднало некој документ. И таа ни поверува и се сврти. И ние му рековме априли лили. Значи, навистина штосно. Да, колку се повозрасни, можат поинако и поинтересно сето тоа да го направат. Малите се уште понаивни и како ќе изложат одма не знаат да лажат, почнуваат да плачат и така натаму, а овие знаат колку со возраста, али сепак се наивни, не знаат нешто да наштетат со лагата. Така, како наставник, посветувате ли внимание околу тоа дека лагата не треба да се кажува, дека вистината секогаш треба да биде на прво место, колку и да е страшно нештото кое што го направили? Да, уште од мали ноце се работи на тоа, посебно со тие пораки, што се, бидејќи ја знаат често и децата, често имаме таа и ни стои како мото на лагата и се кратки ноците, бидејќи се што ќе излажат дека на крајот ќе биде откриена лагата и како мото го имаме тоа некако училниците, да сватат децата дека со лагата кога да е ќе биде откриена. Подобро да ја кажат вистината и дека се што е кажано вистина може да се најди решение. Так, јас ви благодарам на сите, останете уште малку на своите места. Еве еден предлог, ако се уште не сте се одлучиле во што и како ќе се маскирате, посебно ова важи за оние кои вечер ќе се забавуваат на некоја забава под маски во локалните кафулиња, погледнете ја рубриката Убавина и здрави од малку поинаков аспект.